граѓанките и граѓаните бевме секој ден на протести за да обстои специјалното јавно обвинителство и на сонце и на дождови. Така. Заложивме и време и труд и интегритет за да се случи едно предавство од страна на јавното обвинителство во неколку насоки. Зошто? Под број 1. Тие има обврска не само 35-те случаи што им ги даде Зоран Заев, кои беа објавени преку бомбите, да отворат и нови случаи. Не видовме ниту еден. Значи, Зоран Заев сам за неколку месеци успеа да отвори 35 случаи во 20.000 преслушувани телефони, не знам колку разговори. Специјалното обвинителство не отвори ниту еден или отвори еден или два случаи. Него очекувавме, него добивме испорачано она кое што го очекувавме. Многу луѓе очекуваа врз база на тие нелегално стекнати разговори да се откријат многу тајни и лоши работи правени во оваа држава. Под број 1. Значи не направија ништо друго освен што ги тераат предметите кои што им беа дадени. Значи Зоран Заев е поспособен сам, иако е економист по професија, не е правник, да пронајде 35 случаи и да ги достави, а они ги имаат кај себе со тим од 100 луѓе кои што имаат топ плати, да не отворат ништо ново.